Добар ден, драги ученици! Јас сум Јулијана Јанева, наставник по природни науки. Добродојдовте во нашата училница на часот по природни науки. Што ќе учиме денес? На овој час ќе се потсетиме што се синџирина исхрана, а потоа ќе научиме и кои се потрошувачи и какви видови потрошувачи постојат во синџирите на исхрана. Што е синџирна исхрана? Веќе учевме дека синџирите на исхрана ни ги покажуваат односите во исхраната во едно природно живеалиште. Односно, тие ни покажуваат кој со што се храни во тоа живеалиште. Еден синџир на исхрана, составен од спанаќ, гасеница и птица, ни покажува дека спанаќот е храна за гасеницата. Гасеницата е храна за птицата. Инсектите и животните се потрошувачи во еден синџир на исхрана, бидејќи тие користат готова храна. На тој начин се снабдуваат со енергија. Растенијата пак се произведувачи во синџирот на исхрана, бидејќи сами си создаваат сопствена храна преку процесот на фотосинтеза. Во синџирот на исхрана составен од растение, инсект, птица и змија, растението е произведувач, додека инсектот, птицата и змијата се потрошувачи. Некои животни се хранат со растенија, други пак се хранат со други животни. Животното кое се храни со други животни се нарекува грабливец, додека животното кое што служи како храна на грабливецот е плен. Во синџирите на исхрана едно исто животно може да биде грабливец за некои животни, а за други плен. Синџирот на исхрана, кој што е составен од растение, скакулец, гуштер и був. Тука можеме да кажеме дека растението е произведувач. Скакулецот, гуштерот и бувот се потрошувачи. Скакулецот како потрошувач представува плен за гуштерот. Гуштерот е грабливец за скакулецот, а плен за бувот. Бувот е грабливец за гуштерот. Животните кои се хранат со растенија се нарекуваат примарни потрошувачи. Примарните потрошувачи се храна за секундарните. Секундарните потрошувачи се храна за терциерните, а терциерните за квартерните. Во еден синџир на исхрана, составен од растение, гасеница, жаба, змија и орел, растението е произведувач, додека гасеницата, жабата, змијата и орелот се потрошувачи. Гасеницата е примарен потрошувач, бидејќи служи како храна за жабата, која е секундарен потрошувач. Секундарниот потрошувач, а тоа е во нашиот случај жабата, е храна за терциерниот потрошувач, односно змијата. Змијата, како терциерен потрошувач, е храна за орелот, односно за квартерниот потрошувач. Имате обврска да напишете домашна задача, а тоа е да составите 3 синџири на исхрана, каде што треба да ги означите примарниот, секундарниот и квартерниот потрошувач. Домашните задачи, напишани се разбира, ќе ги испратите на вашиот наставник по природни науки. Се надевам дека научивте нешто ново. Се гледаме во некое наредно видео.